Нов конкурс за најубаво домашно милениче. После неочекуваниот огромен интерес, Пријатели, емисијата за домашни миленичиња на Тера телевизија од сега со втор конкурс за избор за најубаво домашно милениче. Ана Бошкова и Илче Ванчовски се ТВ лицата на новата емисија Пријатели на Тера, но зад овие две секогаш насмеани и пријателски расположени лица стои цел еден тим кој уредува оваа емисија. Токму овие луѓе неодамна на социјалната мрежа Facebook го организираа изборот за најубаво домашно милениче. Значи, се работи за конкурсот за најубаво милениче на Пријатели на Тера. Тоа се ставаат слики на фанпејџ страната на Пријатели. Организиравме конкурс пред Нова година, на 30 декември. Конкурсот требаше да трае до 9 јануари. До тогаш се прикачија 110 фотографии, но после тоа одзивот беше стварно многу голем. Почнаа да прикачуваат многу фотографии, моравме да направиме втор конкурс. Поради големиот интерес во тек е и втор избор за најубаво домашно милениче. Како што кажа мојот колега Илче, значи, одзивот на конкурсот беше многу голем, така да моравме да го продолжиме. Вториот конкурс започнува од 10 јануари, веќе е во тек и завршува на 15 февруари. Значи, во моментот имаме седум фотографии веќе примени, кои учествуваат во конкурсот. Понатаму се надеваме за уште многу, зашто одзивот, како што кажавме, беше премногу голем, а и на нашата фанпејџ секако имаме до сега 17.000 членови, тоа е веќе и завидна бројка. Значи, сите оние кои не успеале или не познани со конкурсот, можат слободно да објавуваат фотографии до 15 февруари, како што кажав претходно, и да учествуваат во истиот. А исто така, оние кои ја пропуштиле нашата емисија да гледаат на Тера, можат слободно да ја гледаат на YouTube. Имаме линкови, а и сите кои сакаат да се зачленат на нашата Facebook, значи на нашиот Facebook профил, да станат фанови, можат на Пријатели емисија на Тера. Вториот конкурс трае до 15 февруари. Нека и вашето милениче биде едно од оние кои ќе ја понесат титулата за најубаво. Натпреварот започна. Побрзајте.